Денес имаме повеќе од 10 активни пожари на отворено, неколку од нив се појавија по Пладнево, како што е шумскиот пожар на Драдовиш. Најсериозен пожар, најтежок пожар за гаснење е пожарот на планината Серта, кој што сега се одвива на две места, делумно на територијата на општина Штип и делумно на територијата на општина Неготино. За жал, по Пладнево овој пожар уште повеќе се разгоре. Моментално таму дејствува еден турски хеликоптер, а најверојатно по Пладнево ќе му се придружи и еден полициски хеликоптер. Покрај овој голем пожар имаме во општина Ново село, на границата со Бугарија, на планината Огражден, каде што денес цел ден дејствуваат 4 ер трактори, 2 на дирекцијата за заштита и спасување и 2 турски ер трактори. Имаме многу голем успех од дејствувањето на ер тракторите. Пожарот е при крај да биде локализиран. Јас сум голем оптимист и сметам дека вечерва овој пожар ќе биде локализиран, за да можеме утре ер тракторите да ги упатиме кај големиот пожар на планината Серта. Воедно утре пред Пладне очекуваме да пристигнат и 2 хеликоптери од Словенија, еден голем хеликоптер со носиво со 5 тона од Србија, како и во најава имаме еден хеликоптер од Црна Гора. Овие ресурси, добар дел од нив утре ќе ги концентрираме на пожарот на планината Серта и во зависност од развојот на состојбата на некои од другите шумски пожари, затоа што состојбата се менува од минута во минута. Дополнително ќе бидете информирани за сите детали. Значајно да напоменаме дека денес се вклучени и 103 припадници на армијата, како и 30 припадници на полицијата, сите во гаснењето на пожарот на планината Серта. Во случај на потреба имаме на располагање дополнителен број на војници, како и дополнителен број на полицајци, но теренот на планината Серта е таков што не дозволува поголем ангажман на луѓе од земја, бидејќи се работи за исклучително тежок терен, испресечен со долови, карперс терен, со ридишта, густи трња, густи грмушки, друг тип на нискостеблести растенија, како и делумно шума. За жал, денес и вчера со огнот беа зафатени и одредена количина на зимзелена шума пред се борова шума. Дополнително ќе бидете информирани за сите детали.